Pa ni neophodno. Ubav den, Makedonija, ubava енергија, да, убава енергија во студиото. Се надевам дека истата ќе ја пренесеме, се разбере до сите оние кои што во моментов си пуштија Телма и ги следат новите 90 минути. Ја му велам, Марче, кај ќе седиш, вика малку да се притопам во ливадата. Го гледате луѓе, исто како да лежаме, гледаш какова? Со ветренцето, и така рековме ние вчера со Александар. Многу добро изгледа. Чекај, ајде Жан, вака ќе се позиционира малка. Марко или ливадата? Да, тоа е Александар Зафировски, едно фасцинантно дело. Прекрасно изгледа, ја гледај. Замислено. Да. Исто како да се на ливада гледа. Сонце си замислуваш, рефлекторот ти е сонце. Се е прекрасно, кога сака се, се може. Инаку да, Александар Зафировски е нашиот уметник на неделата. Вчера имавме ексклузивно интервју со овој господин, би рекла, кој што го успеавме да го искористиме за време на неговиот пристој во Македонија. Инаку многу често последниве 4 години е на релација Македонија-Франција. И во моментов или изминативе денови, тој е почестен гостин на Зимскиот салон на Друштвото на ликовни уметници на Македонија. И се уште овие денови, ако не се лажам до крајот на месецов, можете да појдете во Чифте Амам и да уживате во овие преубави дела, бидејќи покрај многуте изложувачи или ликовни уметници кои што ги изложуваат своите дела, има и негови дела, односно на Александар Зафировски, него да потенцираме дека работи со огромни димензии и дека ова е најмалата... Најмалото уметничко дело кое што го извлековме од кај него и го донесовме тука во нашето студио. Стефанија вака пресочи, вау, ја велам. Нели баш е вау. Знаете што? Вчера не откри дека Александар има дури од 5 на 5. 5 на 5. 5 метри на 5, значи широки димензии. Замислете колку тоа, ја велам тоа, тоа се како три билборди може би споени во една. Тоа е навистина фасцинантно. Ќе потсетиме дека како што кажа Цеце, неговите всушност изложбени материјали или целиот ликовен опус беше изложен во Франција, како што кажа и откри Цеце, всушност во оние 60 музејски постановки кои што го сочинуваат токму во Париз. Така што голема е честа. Во Париз, тој живее на Азурна обала, во едно градче само го заборавив името. Добро, да, да, тоа е галерискиот простор, односно галериското градче каде што има преку 60 музејски галерии, да, и каде што циркулираат едни од најеминентните или најреномирани колекционери, автори и така натаму и така натаму, сега... така што навистина е чест. Па импонира апсолутно, особено кога знаеме, ние затоа вчера нели го бомбардиравме што се вели вака во позитивна конотација со прашањата како е нели да се успее да се стигне до овие големи платформи каде што може значи и други уметници од други делови од светот да всушност и нели ги изложа своите дела, меѓутоа кога го имате она суштинското во себе како талент и кога некој ќе го препознае, ќе чукне, ќе затропа еден ден на врати и ќе дали ќе стигнете, стигне. Да. Треба само така некако, не знам, веројатно таа збориме секогаш не за таа нели енергија која што треба да се прати на привлекување, што ќе посакаш, како ќе се насочиш, веројатно до таму и ќе стигнеш. Па така е веројатно и за Стефанија. Година назад јас кога ја договаравме секако бидејќи тие денеска и тандемскиот битол не допатува, Стефанија конкретно ја познавам можеби цела деценија. Дама која што непрестанно да пулсира, дама која што е апсолутно мултидисциплинарна и талентирана во многу профили и тоа докажува на кој начин всушност ја промовира не само битола Македонија, туку навистина го промовира она незината вибрација, на што е есенцијално го носи во себе, тоа е да бидете денеска уметник на неколку платформи, да не забораваме дека таа година назад ја уживам, ја конзумирам и во танцот и музиката и да не забораваме дека нели препознатлива е по центарот Стефанија кој што е лоциран во Битола, на широк сокат, ќе говориме денеска, ќе биде многу фантастично да имаме прилика вака денес повторно со наши сограѓани битолчани да уживаме овој пат и во музичките звуци. Да. Стефанија Милевски и Владимир Вранич денеска директно од Битола за вас. Може да ги покажаме во режија, тоа се нашите музички артисти кои што овој вторник, сончев вторник ќе донеса дополнително сонце и добра енергија. Стефанија, Владимир, добро ни дојдовте. Добро ве најдовме. Како патот од Битола на ваму? Распеан. Да, можам да правите технички проби. Тоа е карпул караоке. Па мораше за да ви донесеме тука позитивна енергија. Одлично. Денеска ќе се задржиме на македонските ноти или ќе прошараме со во репертоарот, бидејќи ќе имаме 4 настапи во живо. Авторски претпоставувам. Дефинитивно комбинација, англиски, македонски и српски.
Одлично. Но ке слушнеме, да. Вие подготвувајте се за многу скоро, ке биде вашиот прв официален настап, што се вели, нели, да ги стартуваме овие 90 минути. Само со Марко ке ги представиме и останатите соговорници, инаку Стефанија и Владимир, со нив некако музички ке стартуваме, но некаде кон крајот на овие 90 минути со едно убаво интервју ке имаме можност да се дружиме со нив токму тука, кој ни доаѓа прв, да, како мали, прв соговорник. Да, со сеце некако споделиве последниот период дека драго ни е што дознавме дека во Македонија ќе дојде едно убаво лиценцирано шоу, малку повеќе ќе објасниме секако за концептот и шоуто кое што ќе биде присутно особено нашиот македонски пазар од 7 март. Поточно во просторите на Национална опера и балет ќе се одржи прв куп на Македонија, меѓутоа овој пат за сценски изведувачи посветен на повеќе категории од сценските уметности, како што се не само нели глумата, туку пењето, танцот, уметничката гимнастика, акробатика, жонглирање и илузионизам. Така што сите учесници на овој најпрестижен уметнички натпревар на поинаков начин ќе може да се изразат, и тоа во возрастни категории кои што ќе ги објасни малку повеќе со дамата која што ќе ни биде присутна, дел од организацијата, Лина Ѓорчевска, конкретно ако не се лажам, Ѓорчева, Лина Ѓорчева, пардон, ќе ни биде во студиото, малку повеќе ќе објасниме околу естетиката на фестивалот, на каков начин и од каде всушност е инспириран можеби овој фестивал. Чинам дека Македонија влегува во таа веројатна мрежа. Знам дека таа ми кажа дека големи се наградите кои што всушност и самите натпреварувачи кои што ќе се пријават всушност на овој прв куп ќе добијат, мислам дека не е само сатисфакција да добиете денеска медали и така натаму, туку признание и можеби дообразување на вашите конкретно вештини, таленти во реномираните музички установи. Мислам дека ако не се лажам, не тоа ќе биде Америка, Италија, ма повеќе ќе откриеме. Инаку кима... Интересно е што во тие сценски изведувачи влегуваат многу повеќе категории. Значи не треба само добро да знаете можеби да пеете. Треба нели да го имате тој однос со камера, да илузионизам. Кокетирате. Илузионизмо денеска е многу активен. Ете да, има многу повеќе категории. Да, еве, да не згрешам, макар што повеќе ќе споделиме со Лина, вели финалистите од секоја класа и категорија поединечно ќе ја представуваат својата нација на големото европско финале кое што ќе се одржи од 7 до 12 април во Рим. И тоа во најголемото филмско студио во Европа, Cinecittà World. Што повеќе? Ќе биде интересно. Епа, одлично е дека и нашата земја еве на светската мапа на вакви шоу. А дај Боже да се наоѓаме за нели како велиме, културата, спортот, музиката, забавата, знае и тоа далеку да се слушне, да се тоа го доживи искуството. Покажавме и докажавме, би рекла, со Ханиленд или Медена земја која што, односно група ентузијасти кои што започнале нели многу ентузијастички и амбициозно, можеби не верувале дека до таму ќе стигнат, ама стигнаа до Оскарите и навистина светот подобро ја препознава веќе нашата земја. А кога сме веќе кај оние главни амбасадори, како што спомена култура, спорт и така натаму, денеска ќе имаме и спортски гости, ни помалку ни повеќе, туку Перо Антич ќе го имаме денеска во студиото. Ајде како набивавме јас и ти. Вака од студио. Да, ова ни се спортски поздрави, Владимир Стефанија. Спортски поздрави, меѓутоа да... Леле, Елео се вика, леле ми ги дупна тапончињата. Простете таму. Ке навивам и тоа на вистина многу во текот на наредниот период, бидејќи започнува, би рекла, започнуваат квалификациите за Европското првенство 2021 година. Македонија го игра официално својот прв натпревар во четврток против репрезентацијата на Естонија во 20 часот и 15 минути. Лео, намали. Да, само докаде стигна. Како и да е денеска, председателот на Кошаркарската федерација на Македонија, секогаш препознатливиот Перо Антич, ќе биде денес во студиото и заедно со него ќе раскажеме и споделиме што се не очекува, во каква состојба е. Можеш и да притрчаш нашиот Жан ни демонстрира. Димаме баскет, јас тако в лайк сум, меѓутоа да имаше баскет, ќе направихме некое дриблање што се вели. Да, ќе биде убав и спортски и убава спортска недела. Меѓутоа и убав период кој што ни предстои во име на спортот и токму тој момент дека некако со културните и спортски манифестации имаме сплотување на народите и секогаш нели една убава енергија, така што се она што не очекува, како течат нели подготовките на репрезентацијата, кој се е во составот, што секи имаме можност да гледаме за распоредот на надпреварите и така натаму, секе ви откриеме со Перо Антич. Како грбо денеска? Да ти кажам, од како викендов бев во Маврово, не ме боли. Не знам дали е тоа пласиба момент, ама
Сега не е лош, сум, да. Сега сум добра. Сега да. Сум добра. Ајде вака да ги скрцкаме куските, ние сме подготвени да го дадеме аплаузот за Стефани и Владимир, нашите денешни музички артисти на денот во овие 90 минути. Вие препуштате се на добрите звуци. Битола денес на големо низ стил на телевизија. По джинглот уживаме со Стефани и Владимир. You to sing blue notes for me, so give me that melody and set me free. This what makes us happy, even if it's blue. It's all true. It was a deal to go to sleep. 12 o'clock is indeed, so why you're still here? I want you to sing blue notes for me, so give me that melody and say. Стефани и Владимир, сега не сам вака да го дадеме аплаузот. Да, сега додека одеше джинглот и Стефани и Владимир не се наслушуваат и го велат ова. Како можеше повторно? Не на битолските молам. Како можеше, така? Како можеше, вика? Како можеше. Како можеше, вика? Владимир е кошаркар во Пелистер, Владимир? Да. Ние многу кошарка и музика. Знаеш што? Верувајте дека понекогаш нити ги концепираме работите според некакви сигнали, туку се случуваат работите и многу често ни сме сведоци на истите работи последниот период. Ништо не е случајно. Да. Владимир, си се сретнал досега со Пиро Антич? Си имал можност? Не сум се сретнал. Сега ќе имаш одлична можност за тоа. Прекрасно ќе биде денес кој ден. Не знам, уживање беше ова што предмалку го изведавте. Да, многу добро укомпонирани вокали, одлична изведба и многу ни е драго што денеска преку нивните вокали ќе пренесуваме едни убави музики.
музички вибрации во ТВ Етерот. Се надевам дека ќе уживате заедно со нас. А ви сте совршени па. 15:20 часот. Свако добро зна. Марко ми вика мало че да причамо срски. Мало че да причамо, не. Сериозно, прекрасно изгледа таа љубовна ваша комбинација преточена и во музиката. Драго ни е што еве денеска ќе можат и гледачите на Телма. Особено вам да се препуштите во уживањето до 15:20. Да, може да поканиме еден гледач да ни се вклучи на нашата добро позната телефонска линија 3076677. Продолжуваме да соработуваме се разбира со градското кино Милениум, односно и вечерва таму од 20 часот Медена земја, проекција на филмот кој што навистина испише историски моменти во македонската кинематографија со две номинации за Оскар, иако нели не добивме ниту еден, сепак успе Успехот е огромен, би рекла, така што ова е филмот кој што навистина вреди да го погледнат се поголем број на луѓе. Така што еден од вас денеска го наградуваме. Го погледнате Ханиленд, Мирена Зима? И Владимир, ти? Добро, Владимир, ке имаш прилика, ке имаш прилика. Да, ке имаш прилика. Еден од вас најбрз праќаме, ве чекаме на 3076677, додека чекаме еден да се јави вечера да го пратиме. Јас и Цеце Кусо ќе споделиме за неколку настани кои што ги има во Македонија, низ Македонија поточно. Еве ќе споделиме дека, или ќе честитаме до нашите гледачи во Прилеп, меѓу другото, градот на Марковите кули, со премиерна изведба на представата Лажговци во режија на нашиот маестрален Коле Ангеловски. Го имахме во утринското шоу. Се надеваме дека и следниот период ќе имаме прилика да го дочекаме во студиото, да говориме секако за творештвото на Коле Ангеловски. Секогаш сме говориле за убави тематики, за креативните моменти кои што се случуваат од него и мајсторски раце на театарската сцена. Меѓутоа, Прилеп има и тоа како прилика да ја чествува и секако не да аплаудираме за 70 годишниот јубилеј или одбележувањето на 70 години од формирањето на театарот Војдан Черодрински, така што по тој повод всушност и се одржува манифестација недела на театарот, инаку вчера се случи токму проекцијата, промоцијата поточно на Лажговци и проектот Move the Beat with Actors and the Hounds. Токму затоа и The Hounds беа всушност и присутни. Да знаете, тега требаше да ги имаме може во оваа седмица, меѓутоа Цеце вели, Марче, ништо, вика, грипосен ми се. Грипот ги фати. Ги фати. Како и да е, The Hounds ќе бидат во некој од нашите следни издание како артисти на денот. Така што вчера имаме прилика да бидеме сведоци на одбележување на некој начин во таа цела едиција на оваа 70 годишна и славење, токму со недела на театарот. Вела дека одбележувањето на 70 годишниот од постењето и кревањето на првата завеса на театарот, токму на 18 феврари, пријатели, 1950 година, дозволете ли да истекнам еден мал историјат на што се случувало пред 70 години. Всушност, градскиот народен одбор есента во далечната 48 година донесува одлука со која се формира градскиот народен театар Прилеп за неколку месеци со десетина ентузијасти од Прилеп кои што главно работат на театарската група на културно-уметничкото друштво Мирча Ацев и други ентузијасти кои што биле пред војната да работат во културно-просветните друштва. Тука секако биле Коста Абрашевиќ, потоа Трезвената ложа, каде што имал и театарски секции, а со тие ентузијасти пак се формира полека и Прилепскиот театар, кој што започнува за прв пат, како што кажавме, со кревањето на завесата во 50-та година. Да. Имаме гледач, ајде да го поздравиме, ова попладна сончево, кој е со мене, со Марко и со целиот наш тим пред и зад камери. Ове вторник, добар ден! Добар ден! Убав ден! А овде кај Зорана Костовска, редовен ваш гледач, ве следам и претпладна и навечер и попладна и навечер. Ке ме фатите во некој период, Зорана, браво. Така е. Како сте инаку? Уживам во вашите претпладневни емисии. Баш ни е драго. Само да ви кажам дека морам да искористам прилика, ви благодарам за картата за Медена земја. И нам ми е чест. Дека Атиџе Муратова е најголемиот наш македонски амбасадор, кој што испромовира Македонија во целиот свет. Јас сум иначе и хрватица, имам и куќа во Сплит, и моите сплитчани ми се јавија вчера дека го гледале филмот и дека целата сала во киното плачале. Значи по филмот и такви комплименти ми доделија за Македонија и за Атиџе, и затоа потенцирам дека Атиџе е вистина најголемиот наш македонски амбасадор кој што е испромовирал Македонија. Ни еден од нашите платени амбасадори не успеа ова да го направи како што таа. Браво за овој муавет, Зурана, браво. Секако и екипија го направило за Македонија. Зурана, знаете што? Ве прегрнуваме сериозно, благодариме на ова истакнување, бидејќи кога еден убав проект
знае надалеку да се слушне и да ги добиеме аплаузот на некој начин со таа прекрасна кревка душа која што е не до месеци. Тоа секогаш го потенцираме колку малку треба. Го сведем до делувањето на наградите. Победник нашиот филм е победник и добитник на сите награди, без оглед тоа што не ни ги доделија, бидејќи во конкуренцијот филм се знае чиј е филм и беше омешана политика. Ние едноставно сме пак победници и добитници на сите награди за овој прекрасен документарен филм. Да знаете дека апсолутно го делиме вашето мислење, ова исто како јас и Марко да сме го кажале. Ни ги бадите зборовите од уста. Да, многу малку треба, со чиста енергија и љубов секогаш велиме дека светот се ни е достапно во светот. Веројатно овој филм ќе потикне многу наши млади анонимни филмаџи да истражуваат низ Македонија, која што е вистина богата со вакви искрени, топли и природни приказни. И јас би само една порака порачала за сите гледачи кои што во моментот не следат на вашата телевизија, дека нека нашите политичари го земат слоганот на Атиџе, пола за нив, пола за Македонија. Знаете што, мака не можам физички да ја прегрнам, ама мака ќе ја прегрнам, ама ја мака ја прегрнувам. Ја прегрнувам. Виртуелно гушкање. Знаете, така, исто и за вас. Поздрави се, благодариме многу. И навистина се радуваме што картите денеска не можа да... Како да кажам, стигна во вистинските раце. Подобро место или подобар добитник не можевме денеска така да си посакаме. Убаво елаборирахме на тема Атиџе и Медена земја. Посакуваме најубаво да си поминете вечерва на проекцијата, да си понесете добро друштво и некој 15-ти на минути пред 20 часот да бидете токму тамо и да уживате во Медената земја на нашата Атиџе и абсолютно на целиот тим кој што работеше на овој голем филмски проект. На сериозно колку пати до сега спомнавме дека се тоа ќе потикне млади филмаджи да ја промовираат земјава само не на преку политички момент. Значи повторно годинава сега сме новинари и нели не стигнуваат туку така секој ден информациите, ма кога ќе не погодат со цеце, наистина велам леле тие финанси кои што се даваат за тие кампањи политички. Тоа може да спасува и јадници животи. А тоа допрва ќе почне. Ќе почне, ама ние прекосиме на тоа, прекосиме на тоа. Ќе прекосиме, да. Колку можеме. Ајде уште една куса информација и пред, односно пред нели да ги погледаме и првите ќе рече вести, сега во контекст на мобето, секако, драга моја, ги следите вестите на Телма телевизија, да. А потоа Илина Ѓорчева е тука заедно со нас, па ќе се дружиме и со неа. Ти спомена каде за што зборуваше? За Прилеп ќе потсетиме дека од 17 до 23 овој месец февруари, поточно денеска сме во вториот ден, секојдено имате настани всушност во како што кажавме во Војдан Чернодрински, онаа прекрасна културна установа, всушност или нели како што ти ја нарекоа недела на театарот. Така што вчера имавте прилика да уживате во отворањето со 36-та поред изведба, представа конкретно режирана од нашиот Колјан Ѓеловски. Денес имате прилика да уживате во сосема нова. Да, ја само една куса информација за Охридскиот театар, а и ова е повод за мен и за тебе да ги поканиме токму луѓето оттаму. На репертуарот на Народниот театар Охрид, овој петок, 21 февруари, повторно на репертуарот, ќе биде хит представата Каде е пиштолот од унгарскиот автор Габор Ѓорги во режија на Дејана Николовски, на кој играат Горан Стојановски, Никола Тодоровски, Адриана се извинувам, Билалович Тодороска, Ивица Цонев и Стрезо Стаматоски. Инаку, Каде е пиштолот е модерен сатиричен текст со силна екзистенцијалистичка позадина, кој што е создаден во 70-те години од минатиот век. Во својата срж, овој текст се занимава со човековата дуална природа, играјќи помеѓу позициите на опресор и подчинет низ петте ликови кои што го носат действието. Започнува во 20 часот, а ова е време кога нели ви информираме и можете да си обезбедите билети кои што накучинат само 200 динари, можете да ги најдете на билетарата на Националната установа Центарот за култура Григор Прличев од Охрид. Еде така, Лина веќе ни пристигна во студиото. Да гледаме реклами. Да гледаме реклами, така си ги почитуваме нашите комерцијални партнери во овој блок на 90 минути. Веднаш потоа, како што кажавме, говориме за првиот куп на Македонија за сценски изведувачи. Едва и чекаме за прв пат да го представиме и да ги отвориме широко овие раце прекрасни за да донесеме еден нов предизвик на македонската сцена, особено за сите млади таленти кои што ќе не гледаат во моментот на Телма телевизија, оние кои што нема да ја гледаат, можеби за жал, или повторно ќе кажам оваа емисија, пренесете информацијата за купот на Македонија. Ние се тоа ќе го избрифираме за кусо време со нашата Лина Ѓорчева. Бидете на Телма.
Заеднички вага ќе се сплутиме со таква енергија, ќе се сплутат и добри работи. Лина Ѓурчева те најавуваме. Лина Ѓурчева заедно со нас. Денеска ќе брифираме, ќе ве информираме за еден многу убав настан или едно убаво шоу, кое што ќе се случува во март во нашата земја. 7 март поточно, Национална опера и балет, може би последнија 5-6 дена поточна седмица, ги забележувате тие... повторно ќе кажеме најавни текстови кои што ќе ги забележите, тоест на различни портали кај нашите колеги кои што ја пренесе информацијата и по социјални мрежи. Меѓутоа, ние денеска даваме поддршка официјално добре дојде на првиот куп на Македонија за сценски изведувачи, конечно нешто убаво да се случи, лицензирано шоу, чекавме да се случи. Изведувачи посветен за на сценските уметности веќе откривме за некои што сега се приклучуваат. Всушност овој куп на Македонија ќе ги очекува сите млади таленти и повозрасни секако. Во глума, во пеење, во танц, уметничка гимнастика, акробатика, жонглирање, илузионизам. Инаку и Стефанија не е мултидисциплинарна, мислам таа е веќе. Јас веднаш ја замислив уште приеска кога го имавме муаветов. Од секаде се генерираат преварувачи, навистина. Добре ни дојде. Тоа значи дека немаме временска возрастна категорија? Може било кој? Имаме стартна возраст, значи над 6 годинки, но немаме крај на граница. Тоа е супер. Да. Значи вештините немаат крај. Апсолутно. Кога може да ги гледаме, прости на дегресија, не правиме сега нели реклама на другите светски шоу, меѓутоа America's Got Talent беше на пример да речеме на платформа каде што луѓе и на 80-ти на години дали гимнастичарски и акробатски вештини покажува, дали илузионистички моменти, така што ова е одлична шанса, платформа за сите кои што веќе се докажале можеби на нашата сцена тука регионално. Ова ќе биде малку испливување на поинаква површина. Не мора да бидат докажани. Така? Или? И не докажани, докажани. Секој од нас носи некаков талент. Така? Кога тогаш да се барат, исплива на површина. Да речеме, исклучиво нови брендови. Буквално има простор за сите. Сите можат да го најдат своето место. Тоа е навистина важно, бидејќи постојат три класи на надпреварувачи, значи три ниво. Класа С, почетници, класа Б, средна класификација и класа А, професионалци. Значи не може никој што веќе има изградено своје портфолио како танчер, како уметник да се надпреварува со никој кој што се што ги изучува параметрите, но навистина има желба да застане на сцената и да го осети тој дух, значи да се впушти, да биде таму, да биде внатре, да биде присутен. Што повеќе? Еве сега додека говориме сега со Лина за да видите вака и визуелно како изгледа сето ова, прилика ќе имаме прилика од нашите колеги од Режија да ги пуштат тие фотографии и чисто да видиме како изгледа отприлика шоуто. Еве, ова Лина да го искоментираме. Чинечи та. Па да, ова е локацијата каде што се... Може да ги стопираме Режија? Еде, така само? Така. И полека да ги... Убаво е да започнеме од најинтересното, а тоа е локацијата каде што ќе се одржува Европскиот куп за сценски изведувачи. Ова е првата едиција оваа година. И нашите финалисти, кои што ќе бидат на купот на Македонија, ќе добијат шанса директен пласман во финалето на Европскиот куп. Кога ќе биде Европскиот куп, Лина? Европскиот куп ќе биде од 7 до 12 април. Во рамки на Чинечи та, како што можевме да погледнеме на екраните, тоа е најстарото и најголемото филмско студио во Европа. Тоа го спомнавме и тоа е... Амюзмент парк, значи, навистина локалитети вредни за посета и, мислам, бренд кој што навистина генерира со многу светски звезди кои што стапнале таму. И таму започнале со своите... Со своите кариери, да, на некој начин се промовираат низ светот. Ти телефонски неколку кусо се избрифиравме, не знам, освен на времето, може би American Idol, или македонскиот идол, не сум слушнал дека ние до сега може би во вака нашата... Имаше на Балканот за X-Factor Adria, Јас имам талент, и ништо друго не се случило долго време, лиценцирано, што ќе биде да речеме на еден покултивиран начин, нели да не биде само локцирано, локално или регионално, туку на некој начин да дојде во Македонија. Така, ова е светска иницијатива, која што се нарекува Методопас и го застапува терминот комплетен изведувач. Датира со своите почетоци во Италија пред 3 години, кога за прв пат се случува куп на Италија за сценски изведувачи. Меѓутоа, многу брзо се креира бренд ауернес. И, значи, веќе европските нации, силни нации, безмилионски нации прават Европско првенство оваа година за прв пат, кое што е поддржано, што е многу важно, од Светски олимписки комитет, значи лиценцирано. И затоа е надпревар. А не е само фестивал и не е шоу, туку е буквално првенство.
каде што се представуваат националните знамења, значи се оди свет по протокол, но вистина, еве јас сум имала можност да се натпреварувам многу во рамки на Хорски олимписки игри и како солист и како изведувач и знам што тоа значи. Значи еве ние како Македонија освоивме, да кажеме, Гран При за најдобар женски хор на светот во Сочи 2016 во Русија. Во Русија. Да, и таков тип на натпреварување е доста како да кажам, по-различен е духот. Навистина има... Организацијски, продукцијски, можам да замислам тоа како изгледа. Мислам дека повеќе се ствара тој компетитивен момент меѓу натпреварачите. Во позитивна конотација, абсолютно. Се разбера. Да. Лина, како оди процесот во моментов, значи да им потенцираме, затоа што јас и Марко споминавме што се, или какви се категории, да речам, до некад има, можете да бидете жонглер, не знам. Илузионист и така натаму, ама еве ти си ни затоа тука да ни потенцираш во кои се области можеби можат луѓето да се пријават и како да се пријават, затоа што настанот е всушност на 7 март. Така. Меѓутоа, нели до тогаш веројатно може да има пријавувањето е некои квалификации, е моментално во тек, да. Лена, луѓе, не пропуштајте приликата, апсолутно. Така е, треба да се реагира. Треба да се реагира, да. Знаете како, значи ги опфаќаме уметностите кои што се сценски. Истинско спортски, значи влегуваат и уметничката гимнастика, акробатиката, илузионизмот како такви. Меѓутоа танцот, глумата и пеењето се секако оние изведувачки уметности кои што се најзастапени. Можност имаат натпреварувачите да се пријават како комплетни изведувачи, што значи уметници кои што се, да кажам, компетентни во повеќе од две дисциплини. Значи некој буквално на сцената во рамки на една точка може да изведе, да има хореографија, да танцува, да мултидисциплинарно. Потоа, значи, има уметници специализирани за пеење, канто, или италијански мора да генерираме, тоа е вистинската класификација. Потоа, актерски способности, рецитационе. И танц, секакви видови на танц, не правиме ограничување, се е дозволено. Класичен R&B танц. Важно да се присутни на сцената, да бидат уникатни и својот израз, навистина да го покажат пред публиката. Како да се пријават, Лина, тоа најважното, каде да ве побараат? Така, значи, ние веќе сме актуелни на порталите, меѓутоа е официјалната страница на metodopass.com, може да се генерираат повеќе информации, и на нашата Facebook страница, Macedonian Cup. Може да не најдат, Metodopass, Macedonian Cup. Пријавувањето оди на мейл. Треба да испратат, предпоставувам, генерали, може би некои видеа или не? Значи, треба да испратат видео од перформанс и треба да достават податоци за себе и да изјаснат во која категорија ќе завземат учество. Сакам да те прашам сега, ако некој е, да речеме, мултиталентиран, треба во секоја категорија посебно да се пријави или се пријавува, да речеме, како кандидат, така, па потоа он сам се генерира во или се натпреварува во неколку категории поединечно? Не, вака, значи ние имаме и електронска пријава која што е стандардизирана, ја добиваат натпреварувачите веднаш кога ќе го пријават своето учество и таму значи се сите информации и се селектира, значи во кои све категории еден натпреварувач сака да учествува. Има можност да учествува во повеќе од една. Значи може да се пријави како солист. Може да се пријави во дуо, што е многу интересно. Може да биде мала група од 3 до 5 натпреварувачи или голема група над 6. И сакаш да ми кажеш... За се е дозволено. Ако некој се пријави како бенд акробатски или, да речеме, хор или така натаму, сите добиваат, ако се, да речеме, финалисти или се победници, добиваат... како да речеме... Пас или договор некаков со филмското студио, си не си таа? Па вака, значи наградите, да, кога сме веќе кај тоа, значи што ќе се овозможи за самите натпреварувачи, награди има и во рамки на националното првенство од типот на ваучери за првата онлайн канцеларија за сценски изведувачи або перформер. Постои. Значи не е еднократна шанса. Тоа е многу интересно, затоа што тие веќе се во рамки на таа веб платформа имаат полесен достап до информации и театарски, оперски, фестивалски куќи. Значи, нивната кариера може да оди и во тој тетар. А колку луѓе влегуваат? Значи, колку да ќе бидат финалисти на ова национално ниво? Така, значи 12 од секоја категорија и класа. Значи, даваме можност на повеќе. Така.
со тоа што нормално има победници, прво, второ и трето место. Од секоја категорија поединечно. Да, тие се добиваат медали стандартно. Да, злато, сребро и други времена. Зато рековме надпреваре. Имаме и специјални награди од страна на жирито, кое што ќе биде составено од експерти, музичари, танчари и актери. И тие, буквално по свој избор, јас баш тоа секогаш го коментирам, има ли ограничен број на стипендии кои што ќе бидат доделени? Нема. Може 7 ќе ми се допаѓаат, може 10. Значи на вистина, да. Македонија има уникатна шанса и да знаете дека ние сме единствената нонио земја која што ќе учествува оваа година за прв пат. Да, тоа ми го сподели, затоа велам дека треба да се искористи приликата, уште веднаш ако го слушате овој разговор, пренесете го сите талент да се пријават. А зашто има најмногу интерес? Сега за сега? Ау, има за се. Јас сум многу изненадена позитивно се разбере од актерите, бидејќи тие на вистина се спремни. Браво. Можеби затоа што немаат доволно каде, да, тоа важи и за сите сегменти, за жал. Моментално кај нас, за жал, границите се малку затворени. Да, локално сме тука фокусирани, што е добро, дали да се ги промовираме вредностите, ама мислам дека растеме, да, капацитетот. Тука сме силни. Во уметноста сме навистина силни. И мислам дека тоа е полето каде што треба да се инвестира и преку ваков тип на настани се добива една можност, не секојдневно би рекла. Лина, прекрасна е шансата. Сега ти што ми го сподели тоа по телефон, многу сакам да го споделим и телевизиски. Така. Дека осен наградите, публикациите, аплаузот и тие некакви договори кои што ќе ги добијат со Синесита, добиваат можеби и интерни договори со, ти ми спомена, со некакви телевизиски шоуа. Така. Значи тоа е веќе на интернационално ниво. Значи тие што ќе бидат финалисти во Рим, значи веќе влегуваат во трка за други награди бидејќи се работи за европско првенство. Буквално се добиваат повеќе од 20 стипендии за Broadway Musical Academy во Њујорк. Јас ќе се пријавам. Можеш? Да. Рецитационија ќе ти одговара совршено. Може, Марко, добро, компетентен си. Да. Мала шега, ама не, имаме сериозно. Дајде вака да се натераме македонците да го покажат својот капацитет максимално. Па знаете како, значи, нашата вредност на вистина се препознава во светски рамки. Иве, ние бивме на еден фестивал во Милано, каде што добро се покажавме на вистина и оттаму, значи, се вроди овој концепт, Македонија мора да учествува на Европското првенство. Толку. И сега имаме и ваша. Да дека на балканско ниво, па дури би рекла, може би Европа не препознава како многу добри пејачи. Ентузијасти. Да. Така што сериозна конкуренција имаат. Знаеш што ме интересира, Лина? Иве, може би до сега веројатно е голем интересот. Има интерес, има. Да. Обично ние нели во 5 до 12 се пријавуваме како нација, така секогаш во последните денови. Ама имаме скоро месец, рече се месец. Знаеш што сакам да малку елаборираме. Ајде. Се шегувам. Значи, станува збор за сценски изведувачи, сценски изведби. Сцената е многу сериозна работа, во смисла на тоа дека или или те бива на сцена, или не те бива на сцена. Или сцената може некако да те зграби, или да ти ја даде целата енергија за таа да ја принесеш на публиката. Дали со оние кои што се пријавуваат и немаат толку можеби искуства, им зборуваат и за значењето, затоа што не секој може да излезе на сцена, не секој може да зборува пред многу луѓе, така? Малку има... Точно, затоа и баш така... Блокади се случуваат некогаш, да? Точно. Меѓутоа, затоа и таа определба сценска уметност. Значи се подразбира дека некој кога е на сцена треба да е навистина присутен, треба да ја освои племенитоста, допадливоста и енергијата треба да одекне во тој простор. Значи искрено си знаеме сите, значи сите кои што се занимавате со медиумска работа, значи не секогаш она што го гледаме на екран е тоа всушност што може да го почувствуваме во просторијата. Тоа е така. И за сценските изведувачи е тоа особено важно. Ама и за водителите е така. Значи, не е секој толку што ќе застане на шоу. Затоа вистина, сцената е сериозна работа. Да ја играте сцената, бидејќи нели двигателот сте вие во случајот. Го нагласуваме тоа, значи се подразбира, но мислам дека надпреварувачите кои што веќе го покажуваат својот интерес, го знаат и знаат дека треба да го поседуваат. Еве за почетниците можеби кои што не толку се веќе запознаени, бидејќи ние одиме преку училишта, посебно специјалните училишта, ставаме акцент на нив, таму навистина се целогодишна работа, значи на приредби, на се работи со децата навистина и професорите навистина сум задоволна од тоа како им го доближуваат самиот настан и ги навистина ги подготвуваат, што е многу важно. Која прекрасна ситуација. Не знам дали негде споменавме, ако не повторно ќе повториме. Да. Од каде потекнува фестивалот? Италијански бренд? Да, Метода Паз, затоа баш кажав, тоа е иницијатива, значи движење би рекла, и го застапува терминот комплетен изведувач италијанска, и меѓутоа веќе го добива своето заслужено место, да, во интернационални рамки.
Иве, сега јас не сакам да откривам, ама може би ќе кажам дека 2022 се планира и светско првенство во Њу Јорк. Значи планираме да ја расшириме, така, значи да не биде само европски. А знаеш што? Беше тешко да се влезе, да влезе Македонија како велиш нон EU земја. Тој момент, дали политиката и тамо има малку вмешано прсти или, или едноставно се гледа на поинаков начин? За среќа постојат значи проекти и постојат институции и во уметноста е на вистина тоа така, каде што политиката нема простор за свој удел. И тоа е одлично. Затоа што се знае дека во уметноста и не треба да има простор за за такво нешто. Се знае дека таа шансите за промоција, мислам. Апсолутно. Апсолутно. Така што не, апсолутно не беше тешко, кога знаете за што се залагате и другите го препознаваат тоа. А особено е така да знаете во интернационални рамки. Поинаку функционалноста е малку поразлична, ама и добро е тоа. Јас мислам дека ние треба да научиме од таа флексибилност и таа неинфериорност, значи таа има флексибилност и пак ја кажам, една валоризација на сцената. Значи така? да се оценуваат според вредностите работите, значи да не биде тоа според вистинските вредности, а не локално, нели, по пат на непотизам како што сме и навикнати барем во да се функционираме тука, така што ги отворате приликите, еве пред да се збогуваме со Лина. Значи, драги пријатели, доколку сте потенцијален кандидат за учество, може да се пријавите. Како јас. Мала шега, 075-323-352, или пак 0703-66-926, се сморам вака сега, нели? Да, ние ова ќе го пишем на социјалната мрежа на Facebook на 90 минути. Или пак, нели, легитимно, имейл адресата, која што веќе е споделена и на социјални платформи и секако на, на интернет платформата, metodopass, со 2smacedonia@gmail.com, тука ги праќате, како што кажавме, вашите податоци, генерали и рекопе клипови, кратко видео перформанс, да, за да може да се покажат вештините, да можеме да го одредиме нивото, нивото, што е важно. Да, за класификација. Сепак станува збор, како што кажавме, за големото европско финале или пак по конкретно сцената каде што ќе делите со најголемото филмско студио во Европа, Cinesita World. Тоа сакам да се покажа малку повеќе. И ќе кажеме уште еднаш, во трка за стипендии за Broadway Musical Academy во Њујорк, стипендии за Лондон и многу други музички договори. Лина, има така да се дружиме многу почесто. Да. Ми беше на вистина драго. Се надевам ќе зборуваме за резултатите кои ќе се случи и настанат. Да, нека се случи, па да ги имаме и најдобрите и така некако да може би да ви испратиме за големото финале, да ви имаме тука. Може, да, апсолутно. Да бидеме во тек. А сега ќе те испратиме со едно прекрасно дуо. Прекрасно дуо. Стефанија и Владимир, нашите музички артисти, вие слободно, вие сте само за ова шоу, само толку имам да, да потенцирам. Ама вие ќе одлучите дали ќе се пријавите или не. Инаку Владимир е кошаркар, ама има да слушнеш како добро музицира. Ајде. Сцената е ваша, веднаш после джинглот, сите заеднички уживаме во следниот настап. Како ли да дотрам?
čekam jaz. Što je ova sama li su? So čisto srce i svetol um, prazni luge, nesvesni, pakosni ostanati. Kade li da pogledam, osven gore na nebo to? Što me čuva. Golem moment, tišina, повторно издишувам и пишувам, се прашувам, дали ова долго ке трае?
Видите? Еве сме. Добро, ти ги скина вака, направи една змија добра, зашто ваќе оди кај вас, драги наши, кај во ваши раце. Да, на приварот кој што не очекува Македонија, Естонија, имаме билети за Бирикла 5 гледачи по две карти да си добија, така што еве може да ни се вклучите. Имаме прекрасни соговорници, не знам дали ќе ни ги собере во кадар. Перо и Владимир се стисна. Перо и Владимир вика да ни дадете другите спонзори, потошто Перо вика викам може ќе треба шапку. Значи, мој окей. Инаку Владимир Георгиевски, генералниот секретар на КФМ и до мене председателот на Кошаркарската федерација на Македонија, Перо Антич, денеска на гости во новите 90 минути. Губави работи се случуваат периодов. Многу се надеваме со среќен крај. Фина година започна. Браво. Како течат и во подготовките, со оглед на тоа што не очекуваме или првиот надпревар во четврток беше? Во четврток, да. Сега за сега све супер, малце напорно, сакаме некои новитети, пред се во маркетинг делот, што се однесува до подготовките, до условите. Пробавме и мислам дека, али тоа најубаво ќе кажат, надпреварувачите, стручниот штаб и тие, така да наше да се обезбедат најдобри можни услови, нешто што немало до сега. Поради тоа што јас сум бил играч, знам што ми треба или на играч секојаш му треба нешто повеќе. Цела логистика се поминува, да. Така да и за надпреварувачите, али и за фановите да биде нешто поразлично. Така да се надевам дека ќе бидете. Па перо јас секогаш треба да се адаптираме со новите трендови, со новиот ритм на светот, да, така што верувам дека и вие да речам како кадар ќе дадете особено некако свежина на истото. Тоа е целта, тоа е планот, но како се вика, како се кажува, 40 минути на терен, таму е срцето и играчите. Ја има целата поддршка од нас и све што може да се направи, така да со помош, апелација до апелирам до сари до апелација до грешка, апелирам за не се јавам стварно, апелирам до сите фанови, навивачи да се наполни салата и да се даде тој ветер у грб на играчите. Публиката е секогаш многу важен фактор за нели крајниот резултат. Шестиот играч, баш така. Апсолутно, да денеска подаруваме билети, очекуваме да ни се јават гледачите. Каква е атмосферата кај самите играчи? И ајде малку да прокоментираме за промената во стручниот штаб, избран е нели Александар Тодоров, кој што постави доста помлади тренери. Еве ја ќе зборам за атмосферата, за стручниот дел и генералниот дел. Кај играчите бевме присутни на тренинзите, со повеќе од нив сме биле со играчи. Изненадени се, среќни се со новиот тим, млади деца. Сепак мора да има некоја свежа крв, како во секоја репрезентација и кај нас имаме одлични таленти, одличен материјал за брусење, така да среќни се, возбудени и со нетрпение се чека на преварот. Добрата атмосфера во тимот е многу важна, така најважна, затоа што е за мене најважна како тоа играч. Тоа ти го знаеш од искуство. Како играч е најважна, поради тоа што пак ќе кажам, сите тие надворешни фактори на теренот се играчите. Не се важни, треба заедно да играат, да се знаат кој каде што треба да прави, кој е улогата во тој момент и да се поддржуваат меѓу себе, поради тоа што ќе има и добри и лоши моменти, треба да се заедно една целина. Владимир, генерален секретар. Ја ќе докажам се лицето. Имате збор, повелете. Па моето што остана околу тренерскиот стручен штаб, како што кажа Перо, значи нели секој почеток е неизвестен, тежок, почеток е почеток, да видиме како ќе биде, се надеваме, сите услови се обезбедени, се обидуваме, значи, еден по-различен малце пристап да имаме сега, веќе како што кажа, со обезбедување на опрема, со обезбедување на услови, со обезбедување на ситуација. Малко топло ни стана. Што се однесува околу стручниот штаб, значи, Александар Тодоров е искусен стручњак, тој веќе долги години како во македонската кошарка, така работи надвор од граници на Македонија, Бугарија, Романија, запознан е добро со европската кошарка, нели рековме ние европски трендови сакаме да ги задржиме, односно да ги следиме, да ги пратиме, ја знае добро и ситуацијата кај нас во државата, зашто долги години исто има работено како стручњак тука, така да се надеваме дека ќе направиме еден спој. Неговите помошници се све перспективни млади тренери кои што веќе имаат сериозни улоги, да, имаат сериозни улоги во своите тимови. Исто така
ги пратат нели оние сите случувања што се надворот држава наша, така да мислам дека е многу добар состав Тодоров заедно со помошниците, заедно со составот наш, односно репрезентацијата која што во голем дел е како што гледаме и подмладена. Рукис. Да. Така да се надеваме на многу успех, на голем успех, впрочем и кошто кажавме, веќе да испишеме една нова историја. Да, убаво ќе се задржуваме на тоа 2011 што направивме, да, кое место. Да се жив и мислам дека тоа треба да се заборави, тоа е прошлост. И напред, и на тоа е така е, да се да визионерски кон новите предизвици. Ќе останеме во едно сеќавање и тоа ќе биде све. Ние сакаме брзо и тоа е мотото да испишеме нова историја, да. Да изговораме таа стара. Хајде ќе го испишуваме секако тоа чекор по чекор со вас момци, да ги се надевам дека ќе има многу мина кои што сега не следат од Тилма и се надевам они нема да не заберат нема што нема да можеме да ги наградиме сите, меѓутоа. Ама добро, па ќе си купите карти, билети, да. Така се дава исто поддршка. Ќе дадеме сега поддршка и секако ќе така да го споменеме хуманитарни цели, ќе се одлучи каде за кого ќе се помогне, така да и тоа е еден плюс. Зависно од средствата и нели продажбата, кога ќе се одлучи. Колку ќе се соберат, некому ќе бидат добро дојдени. Пријатели, не сме сами, знаете, не следат доста и многумина во своите домови, уживаат секако и во ваше друштво, ќе се ги поздравиме секако и ќе ве поздравате и Бога ми ќе се добиете билети за Македонија и Естонија. Да ве слушна. Добар ден. Добар ден, добар ден, добар ден. Кој не се јавува? Во програма сте, кој се јавува? Господи, во програма сте, чекаме само поздрав од вас. Овдека Аница Димитровска. Поздрав, Аница. Сакам да се поздравам многу и посебно Перо Антич. Многу сме горди на него и на нашата репрезентација. Благодарам. Така е, Аница. Тоа што значи, дали ќе ги следите надпреварите кои што не очекуваат наредниот период? Обавезно, јас спорт не пропуштам. Прво кај мене спорт се гледа, после се друго. Браво, значи немаме политика, немаме вести. Браво, Аница, тоа е друго за Аница. Само навиваме за нашата Македонија. Така е, Аница. Одлично. Аница, еве ги за вас да знаете. Добивате две карти, ќе ве чекаат во просториите на Тилма. Вие или некој во ваше име можете да дојдете да новиве да си ги подигнете. Надпреварот е во 20 часот и 15 минути во четврток, односно 20 февруари. Така што до тогаш благодарам. Подигнете си ги. Благодарност, особено и за Владимир и за Перо. Ајде ме, следните вас билети за кого ќе одат. Добар ден. Добар ден, убав ден со Телма телевизија. Само ќе треба тебе примникот да го намалите. Кој ни се јавува? Татјана се јавува, поздрав до вас. Поздрав, Татјана. Како сте? Одлично, ве следиме секој ден скоро. Супер, така да продолжете. Значи следите и 90 минути и спорт. И спорт и кошарката. Да, да, све следиме. Супер. Браво. Тоа значи ќе ве видиме на трибини да навивате. Да, обавезно ќе дојдеме. Татјана, супер. Два билети ве чекаат во Тилма телевизија за 23 февруари, не пропуштете ги, уживајте. Имаме уште двајца, ајде можете. А, кажи како на шалтер сме. Така, на шалтер. Добар ден, следниот. Кој ни се јавува? Ало? Добар ден, убав ден со кого? Зоран на телефон. Како сте ни, Зоран, попладнемо со Тилма? Да. Вилам, како сте попладнемо? Добри ли сте? Супер. Сакам да ги поздравам. Перо и Владимир? Но, Перо Антин. Благодарам. Легендите на македонската кошарка. И да посакам успех. Благодарам. Ки се видиме на трибини? Да, обавезно. Одлично. Две карти имате за вас, Зоран, ако сте по големо друштво. Останатите се разбира, купете си ги, бидејќи сите собрани средства ќе заминат за, односно одат во хуманитарни цели, никому ќе се помогне. Ви благодариме. Одиме следно, кој е на нашиот телефонски шалтер, мала шега. И без опупост. Добар ден. Никој ни се обраќа. Добар ден. Марко, добар ден. Добар ден, убав ден. Со кого се дружиме? Најубав ден со Сузана. Како сте ви, Сузана? Од Скопје. Одлично, супер, голем поздрав до Антич. Поздрав до вас. Легенда е човекот, го обожаваме сите. Фала, фала. Тоа е енергијата, така е, одлично. И само напред, Перо. Супер. И Перо ве обожава. Перо, да. Аааа, топ. Супер, големи батки. Најголеми. Најголеми.
Два билети ве чекаат во Телма телевизија уште утре од 10 часот до 14. Па и денеска може да дојдете како можете. Сакате да билетите се тука. Ви благодариме, станете на Телма, понесете поголемо друштво да навиваме за нашата репрезентација. Ајде малку за групата, играме со Естонија. Извинете, ќе мора уште еден са мајде да го вклучиме. Уште еден имаме? Не чека, уште еден. Па да го дадеме преден себе, ќе ги дадеме два билети. Добар ден, убав ден. Добар ден. Добар ден. Добар ден за кого? За Петар Лазов. Како сте ни, Петар? Дали следите Телма? Да, следам. Дали следите кошарка? Следиме кошарка, имам внук кошар, работим кошарка. Значи, во вистински раце ке идат со овие билети за Македонија и Естонија. Супер, супер, баш ми е драго. Ви чекаат билетите во Телма, дојдете да си ги подигнете и се гледаме да навиваме за нашата репрезентација. Поздрав и до вас. Го зафораме шалтер, тука, драго наши. Туку грати си, останатото, нека си го купа, така? Така, за групата. Да. Да. Ајде малку за групата, затоа што имаме Русија, Италија, започнуваме со Естонија. Некои ќе кажат малку потешки противници, што ќе кажете вие вака како стручњаци? Како стручњаци. Експерти. Познавачи. Како се вика, Естонија исто со помладен состав. Играат брза кошарка, run and gun, трчање и шутирање. Тоа се новитетите? Новитети, естонски стил на игра е тоа. Брза игра и многу шутеви и контранапади. А што се однесува до надпревари, секој надпревар е тежок. Не, ако гледаш со кој играш, па калкулираш, тоа е најлошо. За нас е секој надпревар најважен надпревар. Имаме среќа што почнуваме со Естонија дома. Сепак до на домашен терен да се отвори еден циклус е доста важно. Пред полна сала се надевам, а и сигурен сум. Перо, Владимир, ќе биде многу важно да се победи сега Естонија и не знам, предпоставам дека има малце голем притисок за почеток. Ќе има притисок, се разбира, и е многу важно да се победи секој надпревар, али еве за Естонија, поради тоа што според некои калкулации ќе биде измеѓу нас и Естонија. Математички. Првиот надпревар со што повеќе го победиме, тоа и подобро е. Но да не се прави додатен притисок и да излезат да дадат она A-game што викаат наши репрезентативци и ќе имаат нашата поддршка. А не знам дали знаете Италија исто, мислам знаете Италија е квалификувана. Малце е чудно тоа. Како домаќин. Како домаќин, она е домаќин и квалификувана, а игра квалификации. Како тоа? Епа сега и ние се прашуваме како тоа, но тоа е виша сила. Добро. Па некоја си пракса, ама шема некоја или нова шема има и ако почнуваме да се буниме и тие работи, немаш НЗС да најдеш. Не, они се домакини на првенството и сега влегуваат во група. И сега миф им е прилика млади сили што им е состав, значи не во најакви состав да изигра, нивниот пласман не се гледа, се гледа останатите. За као за проба, Русија ќе... Знаете дека има ФИБА и Евролига војна, па дали ќе се пуштат тие од Евролига во Русија, но ние се сконцентрирани на Естонија, и тоа ни е сега за сега најважно. После два дена ќе бидеме на Русија. Владимир, како се распоредот? Кога играме на домашен терен, кога патуваме, како се надпреварите? Ева една агенда мини да им дадеме на гледачите? Значи тоа се игра во квалификацијски циклуси, односно прозори се викаат тие. Во овој прозор, значи сега што е во февруари, играме со Естонија дома и потоа играме со Русија, значи во гости. Тука се завршува тој циклус, се продолжува понатаму во ноември. Следниот е малце пауза има. И после ноември повторно е февруари. Значи продолжува после со Италија и после повторно се повторува кругот. Ли, да. Големо е, да, првенството е, да, така ги направија по новите, значи правила сега се ФИБА некои си прозорци, значи квалификациски, така да нема да се изигра, да речеме, месец дена квалификациите и го тоа знаеме, него да продуктивно вака и психолошки можеби за тоа е малку поспецифично, затоа што е подолг период, сега да кажем, и формата што имаат сега, може би да нема тоа, пак треба да се вратите на него. Ја не го имам фатено тоа, кај нас беше све во едно лето, да се заврши се како треба, во континуитет. Сега ова е поради таа војна измеѓу Евролига и ФИБА, тоа е друга прича. Така ќе треба долг временски период екипа да биде во кондициски... Една година. Да. Една година, да. Во иста форма, сега колку тоа ќе биде предизвик за вас да се задржи тој момент? Предизвик треба да биде за сите, и за играчите, и за нас, и за стручниот штаб, заради тоа е важно, како што кажете, тимот и тимската хемија, тимската работа. Малце беше, да, и тоа. Естонија, например, поради тоа што кажа Перо,
не сите најдобри играчи играат, бидејќи не се ослободени од Евролига, и минатата година селекцијата на Естонија Србија ја победи, значи во тие квалификации, така да они не играа со најдобар состав, овие од друга страна естонците беа во најдобар состав, така да тука се јавува тие работи и периодот и најдобар состав, затоа е неизвестно. Да, ние играме да, така состав, е, да. Што е. Да, мала дистанција, значи дека има доста подновени тимови за годинава. За годинава, сите, да. Сите што има држави што има доста играчи во Евролигата. Тие играчи нема да бидат ослободени од тимовите. Јасно. И тоа е тој проблем. Јасно. Верувате во новиот тим како носители на нашиот? Да, мора. Не мора. Некој работи во живот. Не мора, него веруваме од се срце и целата поддршка имаат. Само треба да даат 100% на терен и да уживаат во целата атмосфера. Верувам, ака си се познаме, знаеме каква е филозофијата на животот и добро што спомена 2011-та, сите ние сакаме нели уште славни денови, се надеваме да не се враќаме нели психолошки назад. Да. Меѓутоа ентузијастички верам дека ќе се случат нови славња и можеби не знам, ете, нов циклус на убава репрезентација на исто ние се надеваме, но сепак треба да има и трпение за некој нов проект што се свара. Треба на дечки да им се даде тоа ветер во грб, што викам, да им се даде подршка и да имаат разбирање. Сепак се тоа има некои 18 годишни деца кои свеста е поинаква кај ни, така. Се стварно материјал, стварно се добри, што треба што имаат притисок, не играме пред полна сала во Македонија. Еве јас секој што имал трема кој ќе играм во Борис Трајковски. Сега А1 арена. Ти играш пред 12.000 и пред било кој ќе дојдеш тука, не знам, утре тај спортска некоја трема. Сепак е друго кој играш дома пред тетите гледа тато, мама, другари. Знаеш како исто после тоа се набра кој изиграш лошо. Да. Исто момци ќе ви заблагодариме тука, се гледаме во арена. Чекај, од преска го мислев, традиција ми останува да ги мириме чевите, не знам дали па не сум порастал, не сум. Па не знам да ти кажам бака кога ми дојде во студио. Сега имаме висока маса, ајде. И добро, јас малку да се порадел. Добро, си порасал, си порасал. Или си гзел по-поголем проекција. Да. Мора да ти парирам. На добар пат си, значи. Добро, јас сум уште растегли. Тоа сега да бе значи. Кога перо? Одлично. Ке ви спратиме со музика, бидејќи уживате во добра музика, освен или во спортот. Имате и ваш колега, кој Славир ми е кошаркар. Да, да видиме како еден кошаркар се снавја во музичките води. Да, фала ви многу, се гледаме А1 Арена, овој четврток, 20 часот и 15 минути, ама да си дојдат порано, нели? Да се загрееме како што треба. И да не чекаме толку долго да се видиме, перо. Да, чекам во вас. Фала ви многу, после джинглот уживаме во уште еден музички перформанс. Straight ahead, so many times and days. I've tried so hard, but I hope it's okay. Life gives its promises, everyone makes choices. If you follow your heart, goodness will keep you alive. So you know, after rain comes sun, sun rises and shines into your mind. You know, after rain comes sun. All is gone, another's at your door. Open wide away and say, no fear anymore. I've heard angel plays, melody I find so strong. It still shows me a way, shows me a way of happiness. So you know, after rain comes sun.
Да, не можеме да си ги тргнеме на смивките од убавини. И винаги официјално Стефанија и Владимир. Прекрасно. Инако, Марко ми вели, ова е тотално авторска музика, целосно од нив, се што слушам и на македонски, на англиски јазик. Така што, дички, само уште еднаш да кажеме огромно браво и голем аплоз за она што го правите. Благодарам мене, значи. Си ше путиме со цеци, вели. Колко се симпатични. Тоа видиме дека навистина тоа се забележува кога нешто тука се случува. Има нешто. Има нешто. Кога тоа се тоа. Зрачите. Кога креативната ваша енергија знаете да ја претучите во овој случај преку музика. Изненадување ми е, ја знам долги години Стефани, и кога ми соопшти за овој нов, да кажам, концепт ваш на изведување, цело време знам дека не престануваш да ја креираш таа твоја приказна на Стефани уште долги години, нели? И така продолжуваш. И официално ќе ве честитаме за овој тандемски звук. Авторски ги создавате веќе звуците, Владимир и Стефани? Да. Заедно. Колку се на број? Многу интересно, затоа што ние многу кратко време се познаваме, веќе 3 месеци, а имаме создадено околу 20 песни. Официално се познаваме 3 месеци, никогаш претходно не знам. Не. Затоа што тоа е кошаркар во Пелистер, или тој ќе ви каже, да. Ми интересира во септембру. Дошла сам во Пелистер, играм кошарку. Мислам играв и дале, тоа ми е прва професија, тиме се бавим. Владимир, кога официјално влезе во дресот на Пелистер? Колку време? Од септември година, да. Да, ово ми е прва година овде да играм. Иначе играм веќе 10-12 година кошарку професионално. А колку години пееш? Били што ти е приоритетот спортот, ама во Битола си го пронеде и овој момент. Да, па свирам дуго. Нисам ушколован музичар, ишо сам, иначе учио сам гитару код едно од најпознатите гитариста с наших простора, Радомира Михајловича Точка. И ето, тако сам кренуо возбилније воде да свирам, певам, она ме учи да пеја. Како интересно, животот каде ке тодреда по Пелистер, по Битола, се спојуваш со Стефанија и другата твоја вибрација или твоето алтер его, како да го кажеме, го спојуваш со уметницата или автор, како што е Стефани, и види колко интересна ситуација се случува. Да. Што не е случено. Да. Одлично. Дали ова значи нов почеток на проект албум, дали ова значи проект некој кој што ќе биде промовиран низ платформи кај нас, никако не знам? На каков начин би спланирано за тоа? Па, ти кажам искрено, се уште не знам во која форма ќе заврши ова, затоа што нели пред некој време започна се тоа. Јас имам своје музичко студио каде ги снимаме веќе песните една по една, но давам простор да самото да се насочи на каде ќе одиме, но во секој случај, бидејќи откако настапивме еднаш заедно во овој состав двајцата, сфативме дека страшно многу им се допаѓаме на публиката. И решивме барем заслужуваат луѓето да им ја пренесеме ова љубов и енергија и среќа што чувствуваме и ние. И затоа започнавме со лајф настапи. Така да како ќе се оформи сето тоа ќе видиме. Значи сигурно ќе има албум, ама дали ќе треба да 1, 2, 5 никој не треба да ги брзаме нештата. Апсолутно сами некогаш се поклопуваат куцките. Пишувате заеднички, кој пишува текстови, кој пишува музика или тоа е едно друго па се надополнува? Обично се дешава да ја узмем да свирам нешто и ние не то инспирише и она напише текст. Ма да се дешава некад да она мене каже ајде напиши нешто. Така да има разни комбинации. Владимир, ти си спортист и тоа професионален. И сега како вилат треба навечер да одмурате малку за да бидат спремни за натривари. Ама од друга страна имаш хоби кое што, нели, еве, лукни свирки, забавуваш народ и така натаму. Како се компонираат двете работи? Па кога се нешто воли, мислим да се лако среди. Регенерација доживуваш преку музика, да. Како реагираат твоите дома? Ти испратија во Битола за да бидеш кошаркар. Нису јас свесни. Сериозно? Нису свесни да свирам, мислам, знају да играм и тоа е тоа, али... Не, треба да кажеш дека и настапивме и во твојот град, не заборавам. Да, јас сам иначе из Нове Варош. Во овие 3 месеци и тоа успеја да замислам. Во чекор пред са време, да мислам, браво. Ајде, Владимир, од каде инако доаѓаш? Каде беше настапот?
Iz Nove Varoši sam, jednog malog mjesta blizu Zlatibora, to većina gledalaca vjerovatno zna. Inače, za Novu godinu smo nastupili da, i tamo. Da, lokalno u Varožbe. Predstavili smo se i tamo. Ljudi nisu ni znali da ja toliko ozbiljno sviram, vjerovatno do toga nastupa. A sigurno, dopolnitelno, da kažem, po energije i po senzibilitet se spoji sa Darko. Biliki, to je sportist. Kako znaš ti? Pa, tako smo go imali, bo je Darko. Pa Darko je brat od Stefanije. Da. Aha, tako, dobro, da. Prvo sam se upoznao sa Darko. Da. Jednostavno novinar. Da. Mala šega. Ne, znam neka i tvoj brat, bo jedna prilika, znam neka smo go intervjuirali, tako što pretpostavljam neka ste kogaš, odnosno, svega postoje ne imate temi na razgovor. Muzika, sport. Da. Да. Па да, и првата средба беше во локалот на брат ми за здрава храна. За здрава храна, тоа е, така. Тоа е центарот на случувањата, центар, и мислам, тој така се насочи по здравата храна, и тој си е, мислам, по здравата храна. И некако тргна приказната. Многу беше интересно. Ајде, вика, брат ми ми вели, ајде да се запознаете со Владимир, видете нешто, може... ќе направите заедно. Нашето гледање беше една недела континуирано по 5 сати свирење и пеење. Тоа беше страшно. И затоа... И ева каде сте? Со 20 веќе песни сработени за 3 месеци. Кога се сретнеш во една фаза во животот, својата сродна душа, независно дали тоа ќе биде тема на музика, спорт или било што. Може ли вака да направиме една кратка одишка? Имаме еден добар видео спот кој што сакаме да го презентираме премиерно, кој што влага во нашиот Телма Джубокс. Да ми објасните за кој видео запис на збори, кој сингл? Hey Listen. Hey Listen. Да. Hey Listen е всушност една многу силна порака за подигнување на свеста за лицата со попречености, за овој месец на ритки болести, само да. Да, не ве пак никако не се попреќуваат, но јас веќе не се ни чудам. Мора да се прави инклузија апсолутно. Да, јас претходно во претходните емисии споменав дека мојот брат е со церебрална парализа, тој повеќе не е меѓу нас. Не напушти претходната година и решив дека неговата порака задолжително морам да ја пренесам во некаква форма. Мојата форма е музика и текст. И го направив ова видео со цел да акцентирам дека сите луѓе кои имаат некаква попреченост имаат премногу љубов, дека нивната мисла е најчиста и дека ние мораме да учиме од тие луѓе, затоа што мене брат ми ме научи да бидам ваква каква што сум. Прекрасно, прекрасно. Браво. Јас работам музичка терапија уште од веќе 2 години, од кога се отвори Анастасија центар, веќе 3-та година, се извинувам. И работам со деца со попреченост, имам голем напредок, веќе се трансформираат деца, значи не, воопшто не биле контактибилни, а сега настапуваат на сцена, значи тоа е нешто прекрасно. И се надевам дека уште повеќе ќе се подигнува свеста и дека со нивната инклузија ќе им се помага на тие луѓе, а тие взаемно ќе ни помагаат и нас да се освестуваме. Мора, апсолутно. Да, јас би побарал од режија да го погледнеме тоа видео, а веднаш потоа нели и ќе дадеме уште еден лав најава да настап конкретно на Владимир и на Стефанија. Уживаме тоа со. Сега оди Митаген. Митаген? Да. Hey Listen во продолжение ќе го погледнеме ако е подготвено од режија. Да, тоа е. If you want to heal the nation, you don't need any explanation. Everybody wants your love. That was written in your code. Hey you, welcome home. All the people who have the lack of perfection, I guarantee they are full of affection. They are giving a amount of love, oh, but you're still looking with an open mouth. Autism has grown. Why are you laughing? I'm sorry for shouting the truth. I'm so sorry, 'cause
For the stores. Kako beše jedan del, kako se vas komentiravte, if you want to understand the world, you have to understand yourself. Tako što da, ako ćemo... Mora prvo sebe da se... Pa za da go razbiramo sveta, da. To je to što vidimo se kojaš da vlizamo i očevljete na drugi oti, nili, kako što to ubavo go prenesavte preko... Da, mnogo mu ti napuraka. Mnogo ti napuraka, mnogo fini prijatelji vas potat. Тие пријатели беа од различни области, од различни места, повеќето се глуви, наглуви со Даунов синдром, в гости од Белград кои се професионални танчери глуви, значи личности кои се актуелни во Битола затоа што пример еден од нив продава, функционира најнормално. Значи поентата ми беше да представам дека секој може да функционира најнормално. Повеќето се вработени од нив. Така да целта е да се пренеси еднаквоста. Да, и важноста од моментот на инклузија, дека сите ние впрочем сме исти, тоа многу често јас и Марко барам го велиме и во ова и во претходното шоу, односно ТВ проект. Не дека не знаеме, ама понекогаш заборавам. Ама никогаш треба да им го потенцираме тоа на луѓето дека да се потсетуваме едни со други. Да. Да се подсетуваме и со други. Кажи ми како е со студиото Стефанија, музичка терапија. Многу често знаеме да го сретнеме како термин и во голем дел од светот ја сеќавам во луѓе кои што се хоспитализирани, кои што имаат недавно поголеми оперативни зафати, знам дека на тој начин дека би ги користат овие техники и методи за полесно да се помине операцијата. Јас, да ви кажам искрено, започнав сосема интуитивно и беше... од мојата гледна точка, од моето искуство, цела моја сторија, јас и моето знаење споено со музиката, едноставно ги спојув во едно и сфатив дека можам да помагам на тој начин. Јас кога сфатив дека можам да помагам, започнав да го правам тоа. Тоа беше кога правев промоција, претходната промоција на албумот 2015-та. Тогаш има вклучено деца со оштетен слух и говор на промоциите и така започнав да се дружам со нив. Сфатив дека имаат потреба да ги анимирам, нешто да работиме заедно. Таму имаше едно девојче со попреченост во развој, Теодора, која ми е се уште ученичка. Таа е таа што има голем напредок. Јас слушнав како ги пее моите песни на цел глас во школото, доста талентирана, и јас почнав да одам во незиното школо во Кочорацин, да ја држам часови по пеење. Си пеевме едноставно. Mm-hmm. И кога се отвори центарот Анастасија, јас ја зедов како
под моја закрила и веќе работам со неа. Принципот на час го прилагодувам зависно од детето, зависно од човекот кој ми доаѓа, затоа што секој има различна потреба или различна попреченост. Доколку некој повеќе сака пијано, работиме пијано. Доколку има вокални способности, вокални. Ако има добар осет за ритам, со ударни. Значи, тоа е една комбинација, сега веќе се направи група, целосна група, затоа што им е поинтересно, ако едниот прави едно нешто, го правите. Веќе одиме кон бенд. Да. Така да се проширува приказната, многу е интересно затоа што гледам нас. Ти задоволна ли си од како се гради се тоа? Гледам среќа, мене тоа ме прави најсреќна и мислам дека тоа е целта на животот, да бидеме среќни. Ти е тоа терапија, претпоставувам. Заемно, да. После се што си преживеала, верувам дека многу добро ти влијае. Споменавте дека имате настапи. Ајде да ги најавиме, каде може би ќе бидете викендов или не знам, наредниве денови, затоа што супер звучевте и супер изгледате и верувам дека ќе има интерес од гледачите да дојдат во живо, да ве почувствуваат. Па туку што имавме сега настап, како што кажав, ние сме локални се уште во центар настапуваме. Но ја држите Битола. Ја држиме Битола, да, ама со причина е тоа, затоа што ако си одиме уште ние од Битола, мислам дека е многу тажно ќе остане таму. Но здраве Боже, планираме малку и да ги прошириме границите надвори од Македонија. Точни места се уште не можам да откријам, затоа што сме се уште, како што гледате, се така не носи некако патот. Се водиме од ден на ден, но во секој случај може би... Има големи планови. Тоа да, е многу важно. Ке се оди и надвор, да. Ме интересира кога научи Владимир со гитара први акорди? Тоа се случи по спортот? Давно баш. Давно. Гренул сам да свирам, ја мислим, 13-14 години. Ги научи перничињето, така веќе? Ба да, си сад. Јас никако да ги научам, таму болката е уште. А не ти сметаат при играта? Не, напроти. Ако желиш, научи ќе те. Да, да, нема чега. Кога играш, и следен надпревар, може би сме се? Следен надпревар, у Гевгели играмо 28-ок. 28-ми, овој месец, во Гевгелија, и уживете. Едва чекаме да продолжиме ние поддршката тука. Знаете дека ви стоиме на располагање затоа што ние навистина сакаме да погледне и нашиот народ. Да, да ви се заблагодарам за поканата затоа што мене ми значи кога некој ќе се сети за мене. Во секое време. Затоа што кога веќе долги години работиш, твориш и веќе во еден момент се изморуваш да постојано да се презентираш што правиш. Да, и менаджер да бидеш. Разбираме се. Be careful. I know. Ве следиме, така да благодариме. И вратата тука е отворена. И не само за музика, можеме во иднина да зборувам и за овие теми во поглед на инклузијата, затоа што сметаме дека се многу важни. Сцената е ваша, по четврти пат. По велика. Огромна чест. Додека вие си се наместите, ќе слушнеме уште една авторска тема или композиција од Стефанија Милевска и Владимир Вранич, кој што денеска ги имавме како музички артисти на денот. Јас се надевам дека ја почувствувате таа убава музичка вибрација, таа љубов и чиста енергија, би рекла. Така, по джингот следува уште едно музичко парче. Sedimo pored vatre, na polju je mrkli mrak, potok teče, a kiša nam peva, višina daje mir u duši. Prijatni čustva nosat ljubov i sreća, kako mali deca, na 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 na. Nežnost i ljubov, nežnost i mir, nežnost i sreća. Zboruvam pivko, se smejam jas glasno, pejam i se jasno,
Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Volimo mir i tišina. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Volimo mir i tišina. Miris planinskog čaja, daleko od svega, na korak od raja. Čisti se misli, ne li sme isti. Vo nežnost se topam, vo mirot ja skokam. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Volimo mir i tišina. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Jednostavno Neli, prekrasno je. Volimo mir i tišina. Jednostavno, Neli, se zaljubite v vas. Prekrasni ste. Legitimno je, da se zaljubime, verujem neka i vije si uživate. Znaš što, mnogo često zrazmislam za ovaj moment, deka česti privilegija što sekoj den možeme da bideme tuka s vas, ne znajeme, koliko i da je to brutalno, iskreno i jasno, ne znajeme da koga ke bideme ili tuka, ke funkcioniramo v ovoj 3D fizički svet, taka velime. Međutim, golema je česti privilegijata što sekoj den možeme vaka, jas i Cece, zajedno sekako so celiot tim da vi prineseme магични приказни теми. Дај Боже да биде. Што да додадам во контекст на нивниот текст, едноставно Нели, прекрасно беше, ќе кажам, во овие 90 минути. Прекрасни сте. Немам што друго да додадам. Се надевам дека и нашата публика уживаше исто како и ние. Појдете на надпреварот Македонија Естонија овој четврток во 20 часот и 15 минути и слушате убава музика македонска. Давете подршка на се што доаѓа од оваа земја бидејќи на вистина сме многу талентирани. Even изгасија со далечинско. Фокус на позитивни мисли, чувајте се, бидете добри едни со други, се гледаме утре. Чао.